Штрајк во Управата за водење матични книги. Вработените бараат зголемување на платите. Празни денеска останаа шалтерите кои се наоѓаат во зградата на Општина Штип. Извод за родени, умрени и венчани денеска не може да се извади, бидејќи вработените ги прекинаа работните обврски во знак на револт кон институциите, бидејќи не ги исполниле дадените ветувања и не го потпишале колективниот договор. Според синдикатот, незадоволството произлегува од ниските плати и услови за работа. Бараат линеарно зголемување на платите од 20%, образложувајќи дека нивната работа подразбира постојано рекување со чувствителни, доверливи лични податоци на граѓаните без соодветно вреднување. Од синдикалните претставници предупредуваат дека доколку надлежните не одговорат на барањата, можно е активирање на генерален штрајк, што би значело целосна блокада на работата на управата и запирање на издавањето документи на неодредено време.